Генерација за паметење. Убави, модерни и пред се паметни. Вака професорите ги опиша овогодишните матуранти од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Убаво осмислено пристигнување во градскиот парк, украсен специјално за матурантите, продефилираа на посланиот црвен килим на Крушарски мост. Обкружени со толпа луѓе кои со нетрпение го очекуваа нивното пристигнување, матурантите годинава добија силни аплаузи. Сите преубави, истакнувајќи ја својата младост и убавина, поминуваа со своите партнери и продефилираа дури до фонтаната кај градскиот парк, и затоа секој можеше да ги види. Пред Центарот за култура прво се фотографираа клас по клас, за потоа заедничка фотографија да направи целата генерација матуранти. Прославата на завршувањето на средното образование годинава беше крунисано со огномет, кој го привлече вниманието на насобраниот народ. Организирано со автобуси се упатија на заедничка прослава на мотелот Градче. Матурантите истакнаа дека четирите години во гимназијата поминале многу брзо. Јас сум Стефан Паунов, матурант во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Ова вечер ние сме матуранти на Евро хотел Брана Градче и овде се чувствуваме многу весело. Поминавме многу убави 4 години во Средното општинско училиште, кои ќе останат за секогаш во нашето сеќавање и ќе имаме за секогаш спомени во тоа училиште. Сања Ристова, па одлично чувство. Многу брзо ми поминаа овие 4 години и се надевам дека убаво ќе забуваме вечер. Јас сум Сара Манасиева, а 4 години поминаа прекрасно. Значи во нашето училиште немаше само учење, туку се дружевме, беше премногу забавно. Професорите задоволни од целата генерација ученици. Многу генерации поминуваат во нашето училиште, секоја остава свој белек, секоја е уникатна и посебна на свој начин. Нова генерација, морам да истакнам дека представува една изморедна ризница на таленти кои понатаму во животот ќе бидат успешни и ќе бидат наша гордост. Ова е една прекрасна генерација и прекрасно чувство да се биде дел од оваа атмосфера. Целокупната организација мора да ја пофалеме искрено. Честитки за организаторот со Лјупчо Сантов, значи прекрасно беше во паркот, нешто прв пат организирано на тој начин и многобројноста на граганите ни даде поттик да најверојатно и следни генерации така продолжиме. Па да ви кажем, ово ми е на мене пета генерација, како сум класен, и сметам дека е најдобра генерација. И по успех, и по дисциплина. Забавата на матурантите траеше до раните утрински часови.